Министерот заменик разговарав, поново иста прикаска, на 12 се дадени програмите, забутани ги чуваат и сега вчера пуштени средства, се со цел да се диза тензија на образованието. Локалната самоуправа тие пари не ги прима, тие директно доаѓаат во трансфер на училиштата. Тоа е смислен трик на гнасното владеење на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, сите градови имаат добиено плати, само Куманово нема и не знам која општина, наводно планот не е просто. Сега ние имаме поштански рецепис дека на 12, 13 испратено тоа и после сабе дезири вика: „Добро, извини, наша грешка.“ А во меѓувреме седум дена ги шприцат луѓето дека тие пари ги потрошила општината. Тоа е начин на гнасно владеење и популизам на ВМРО. Дефинитивно со сила да се остане на власт. Ја не знам што може општината да потроши пари кои се трезорски, кои се наменети за училиштата. Дефинитивно апелирам да престанат со овакви трикови да се служат, народот ќе пресуди на 12 декември.